Здраво! Пак сме во јавна соба. Денеска ќе готвиме пак природно, здраво ризото, Македонија. Денеска ќе го направиме со буковка, кромит, малку лукче, бело вино, малку маслиново масло, пармезан и босилек и макдонос, некои зачини што ги имаме од градината. Да почнеме? Ајде. Ќе ставиме тенџерото малку да се топли. Измеѓу време ќе осечиме кромидот, го ставаме во тенџерето, маслиново масло, лукче, да не претеруваме, две чешни лук. Сега малку кромидот се потпече со лукот. Топ, ќе му додаваме малку оризот, кочански ориз, најдобриот во Македонија. Даваме малку повеќе вкус. Имаме бело вино. Имаме рузмарин, ќе му ставиме малку и мајчина душица, имаме бујон, што го направив претходно со кромид, прас, целев и морков. Го додаваме на ризотото. Ризото што се прави, треба да се пази и да се меша. Ризото без мешање треба да се, како да кажам, не може да го оставиш на страна, така и сам да се вари. Не, ризото се меша. Ете, сега сме на пола готвење. Како кажав, имаме буковка. Буковка ја сечиме на тенки ленти. Директно во ризотото. Сме при крај, гледајте, 18-20 минути, така, толку за ризото да се направи. Ќе му додаваме на крај малку пармеџано. Босилек и макдонос. Добар апетит. Повелете. じゃあ何が？ 切符がいいのさ。